Денеска, 4 март, по повод Светскиот ден на обезноста, сакаме да ја информираме кумановската јавност дека и жителите на општина Куманово, Липково, Старо Нагоричано, Кратово, Крива Паланка и Ранковце, дека од денес во ЈЗО Општа болница Куманово ќе започне да работи амбуланта, односно Центар за менаџирање со дебелина, кој ќе работи во склоп на Оддел за третман и следење на диабетес. Статистички гледано, милијарда луѓе во светот се соочуваат со проблемот со зголемена телесна тежина. Споредбено со 1990 година, кај возрасна група на население, зголемувањето е двојно, додека кај младите и адолесцентите дури за четирикратно. Според истражување на Институтот за јавно здравје, во Република Македонија 28,4% од населението се соочува со проблемот со зголемена телесна тежина. Со отварање на оваа амбуланта, ние како ЈЗО Општа болница Куманово го зголемуваме видот и обемот на услугите што ги нудиме на нашите сограѓани. Дебелината е хронично заболување, тоа е тоа на што ние сакаме да дадеме акцент. Хронично заболување, како што болните со други хронични болести, значи крвен притисок покачен, болни со диабет, болни со невролошки заболувања, сите имаат право да се јават на лекар, да добијат термин, совет и терапија, а болните со дебелина досега немаа каде да се обратат, барем во нашиот регион. Значи, таа е пораката што ние ја даваме. Отвараме Центар за менаџирање на дебелина, каде што луѓето со дебелина ќе дојдат на закажан преглед од својот матичен лекар и ќе добијат комплетно, значи, најпрво преглед и консултација со лекар специјалист, интернист, диабетолог или ендокринолог по нивен избор. Потоа следи преглед на InBody анализатор на телото. Тоа е еден апарат кој што ни го покажува составот на телото. Значи, не е само да застанеме на вага и да кажеме колку имаме кила. Многу е важно таа килажа на што отпаѓа. Значи, колку се протеини, масти, колку е вода. Овој апарат тоа ни го дава. Ни дава препорака колку пациентот од својата тежина треба да намали. Секако пациентот ќе добие и лабораториски анализи и после тие тој ќе добие совет за исхрана од лекар и од сестрите едукатори во Центарот за диабет, кои што се едуцирани на Клиниката за ендокринологија. И секако некои пациенти ќе добијат препорака и за медикаментозна терапија, некои пациенти ќе бидат упатени на други специјалности, значи во Општата болница Куманово имаме и кардиолози, гастроентерохепатолози, имаме психолози, ортопеди и по потреба, значи, овие пациенти и пулмолози ќе бидат упатени на соодветни специјалности за доисследување. Тоа што сакаме да им дадеме порака на нашите сограѓани е да знаат дека не се сами, дека не треба да се лекуваат на интернет и да слушаат секакви совети од надри лекари, значи достапен им е преглед на кој што ќе добијат правилни препораки за лекување на дебелината. Дебелината ни е едно хронично заболување кое што се карактеризира со таложење на масти во телото и го нарушува, значи, нормалното физичко и ментално здравје. Секако дека најважно за дебелината е дека претставува влезна врата за други болести. Значи, најчесто после дебелината следуваат малигните заболувања, како причина дебелината е за малигни заболувања, за диабет, за покачен крвен притисок, за оштетување на зглобовите и на колената и колковите најмногу страдаат. Значи, со лекување на дебелината ние практично го подобруваме целокупното здравје на пациентите. А кои се освен овие ризици, ќе ги опфатите ли децата, ќе може ли децата да се прегледуваат, бидејќи има голем број? Секако дека, да, расте бројот на децата со дебелина. Секако тука би требало да ги вклучиме и педијатрите, нели, со нив, али главно тоа ќе бидат деца над 10 годишна возраст, каде што веќе и почнува терапија, така да во Скопје, во овој момент кога ние го отвараме нашиот центар, на детската клиника се отвара и центар за менаџирање на дебелина кај децата, така да нема да ги вратиме тие што ќе дојдат на консултација, но секако постои центар кој што ќе функционира специјално за нив на детската клиника.